Денес Светата православна црква го слави својот патрон, светиот отец наш Климент, архиепископот Охридски, близок соработник на браќата Свети Кирил и Методи, словенски просветители и учители, учествувал активно во создавањето и како на глаголицата и на проповедта на светите браќа во словенските земји. По смртта на Свети Кирил и Методи, светиот Климент Охридски доаѓа во Охрид, каде што го востановува својот универзитет, каде што според преданието и пишаните документи се вели дека оспособил повеќе од 3500 ученици. Имено тој се дал на преведување на Светото Писмо, Евангелието и на сите богослужбени и литургиски книги од грчки на црковнословенски јазик. Во чест на својот учител, Свети Кирил Солунски, тој ја создава кирилицата, со која го продолжува описменувањето на словенскиот народ на свој мајчин јазик и благодарение на Свети Климент, кој во Охрид ја добил и титулата епископ Велички, основајќи го својот универзитет, го просветлува нашиот народ и сите словенски народи, заедно со Свети Наум Охридски, кој што пак ревносно работи на востанувањето на монаштвото на овие делови на нашата татковина, поготово во Охридскиот регион. Свети Климент со право е наречен, како и нашата Света православна црква и нашата татковина го смета за заштитник и на градот Охрид, и на Македонската православна црква, но и на целата наша татковина Република Македонија.